Наместо интензивна подготовка на земеделските површини за засејување со ориз, земеделците од Кочанскиот регион се откажуваат од производството на белото злато. Бавниот откуп и ниските откупни цени за килограм арпа се повеќе ги оддалечуваат од нивите. Велат дека уште пред почетокот на новата сидбена сезона, свесни се дека на есен, кога ќе жнеат, ќе немаат никаков кјар од произведеното. Па и ние се откажеме 15 динара, 16 динара и тешко взимаме парите. Лажат, не? Утре парите, други ден парите, а ориза го земат. Субвенци? Субвенци, талтамуни, нема, ништо. Нека се отбие по-ува, нема за што да се сее. Оваа ситуација нема за што да се сее. Некият нема цена. Имам ориз продаден, не сме земал 3 месеца пари. Гајле немат луѓето, не прават проблем, ако сака се не го отбият. Не прават проблем. И од водостопанската подружница Брегалница потврдуваат дека од ден во ден се поголеме бројот на земеделци кои им најавуваат дека не сакаат вода за наводнување на оризовите ниви. Доаѓаат веќе земеделци кои што искажуваат незадоволство дека од предвидените оризови површини ќе се откажат од самото сеење. Ние како водостопанство во тај дел не можеме многу да се мешаме, наше е да испарачаме вода, тие дали ќе ги сеат површините, не, тоа зависи од нив. Земеделците кои веќе ги ораат нивите, велат дека на место ориз ќе сеат други земеделски култури. Ќе сееме пченица, ќе сееме жито, поубаво жито да сееме. Или имаме руска, лубеници, пипер ќе сееме. Поубаво него ли ориз, ориз немаме ништо, у минус сме. Значи, ние земеделците гледаме, работеме, произведуваме да јаде народ, нас не е заштита, од не гледаме. Да работиш, да произведуваш, да нема да јадеш. Дека го има тоа. Според годишниот план за наводнување, со ориз оваа сезона треба да се засеат околу 5000 хектари. Сепак, ако и покрај подпишаните договори со водостопанската подружница, земеделците се откажат од сеидбата, прашање е како ќе се регулира функционирањето на каналската мрежа, без при тоа да се предизвикаат штети од поплавување кај нивите, кои наместо со ориз ќе бидат засеани со други земеделски култури.